Прво обраќање до јавноста и средба со новинарите имаше денес новиот министер за економија и труд Бесар Дурмиши. Клучни за него за почеток ќе бидат две прашања. Дали минималецот од сегашните речиси 400 ќе порасне на 450 евра? Ќе пристапиме кон измена на спогодба, на некој начин ќе ги ставиме, значи ќе ги, владата и реорганизацијата сега што се прави со новата влада, значи ќе се формираат нови членови и ова прашање во првиот состанок, значи, ќе биде ставена на маса и за дискусија. Второто круцијално прашање кое ги засега сите е: ќе има ли намалување на цените во супермаркетите и кога ќе се почувствува ефект од законот за нефер трговски практики? Сега со диалог со коморите и производителите на храните ќе се сретнеме, ќе видиме на некој начин да го намалуваме цената, но во интерес на, сѐ во интерес на граѓаните, за да не паѓа стандардот на граѓаните. Во своето обраќање, новиот министер Дурмиши најави поддршка и нови инвестиции за сите компании, но и соработка со бизнис секторот. Ние ќе бидеме главниот глас на бизнисот во владата, да се пренесат нивните барања, потреби и приоритети со цел да создадеме поконкурентни компании, поконкурентна економија, а со тоа нови инвестиции кои ќе креираат нови работни места. Бесар Дурмиши на оваа позиција доаѓа од партијата БЕСА и во наредниот период ќе го води секторот економија, на кој со новата реорганизација е придодаден и секторот труд.